Општинската организација на Црвен крст Велес продолжува со својата мисија, а тоа е да помага на ранливите и немоќните лица. Како што известува локалната власт, помеѓу двете седници биле поделени 30 пакети со хуманитарни и хигиенски производи. Од семејството Етоски по потекло од селото Мелница, кои живеат сега и работат во Швајцарија. Би сакал исто така да ви известам дека волонтерите на Црвениот крст на 18 наши сограѓанки и сограѓани кои се болни и се пациенти на клиниката за онкологија од Клиничкиот центар во Скопје им се однесени потребните терапии и медикаменти. Градоначалникот Коцевски исто така извести дека го добиле списокот од Центарот за социјални работи и според тој список ќе бидат поделени 80-те пакети, кои што се подарок од КАМ маркетите за социјално најзагрозените семејства. Дистрибуцијата на истите ќе започне на почетокот од оваа недела.